Познат лихвар со дебело криминално досие бил кумановецот Илхам Селахи, кој завчера беше пронајден убиен со неговиот 9-годишен син во селото Слупчане, велат извори од истрагата за 1TV. Според информациите до кои дојдовме, против него биле поднесени дури 9 кривични пријави, едната во Скопје за загрозување на безбедноста во сообраќајот, а останатите 8 во Куманово. Извори од МВР за 1TV велат дека одлежал 4 годишна затворска казна во истражниот затвор во Шутка, 2 пати бил пријавуван за обид за убиство, бил фатен со нелегално оружје и нападнал полицајци. Прашањето кое се поставува во јавноста е зошто и детето било ликвидирано покрај таткото, но се претпоставува дека сторителите не забележале дека има и дете во автомобилот. Убиците за кои се претпоставува дека биле двајца, го чекале Селахи сокриени зад дрва во темница, пред да отворат оган над автомобилот Opel Astra со затемнети прозорци и скопски регистарски таблици во кои што биле жртвите. Користеле автоматско оружје, ги изрешетале и избегале од лице место. По наредба најавен обвинител, телата на починатите вчера беа дадени на обдукција во Институтот за судска медицина и криминалистика Скопје. За случајот се изјасни и основното јавно обвинителство, од каде велат дека трагите од местото ќе бидат превземени како докази. Според последните информации од ОЈО, во автомобилот било пукано во заседа. Пронајдени се и подигнати поголем број испукани чаури преку чие вештачење се очекува да се утврдат битни факти во предметот. Ќе биде извршено вештачење и на возилото, на кое се видливи повеќе траги од напад со огнено оружје. Селахи потекнувал од селото Белановце, живеел во Опае. Жителите на Слупчане вчера не сакаа да говорат пред камерата на 1TV, единствено го посочија местото каде се случило убиството. Но сепак Селахи таму им е добро познат. Раскажаа дека давал лихва со високи камати и имал насилен карактер. Од МВР се уште работат на расветлување на случајот и откривање на мотивот за ликвидацијата на кумановецот и неговиот 9-годишен син.